Јепа! Оваа епизода ја посветувам на еден фраер кој во изминатиот век направи едни такви дела, да не речам злодела, што стварно тешко е човек да ги заборави. Еве пет факти што не сте ги знаеле за Хитлер. Малиот Адолф не бил роден во Германија. Роден е во Австрија од мајка Клара и татко Алоис Хитлер. Од ова може да се види, почитувани дами и господа, дека не секој во животов треба да е родител. Факт број 4. Хитлер сакал да биде уметник кој ќе порасни. Затоа остајте ги децата да си бидат што си сакет, дур се мали. Не им ги земајте бојците и пластелинот. Нека си играт, дур е мало нека се изразит. Немој да им наметнувате да се најаките на мама и на тато, да се први во све, не, ти ќе бидиш главен на сите, нај, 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 нај препона, значит, мама. Немојте, проблеми се дешават отпосле. Ако го правиш тоа претерано како родител, после децава кои ќе подпораснат, ги обземат некоја, така да речам, чудна креативност, која сите ја осеќаме. Факт број 3. Хитлер многу сакал да свиркат. Да бе, да си свиркат. Дали немат нешто чудно во луѓе што си свиркет цело време? Демек, се и си свиркај си. Кузни шо му се вртит во глата. И што е уште појако, омилена песна му била Who's Afraid of the Big Bad Wolf? Страшно колку е. Бррр. Факт број 2, верувале вие или не, но Адолф Хитлер бил активист за борба за права на животните. Значи, пашиња, вака да се разбериме. Во ред е да си имате милениче. Во ред е да ги сакате животните, да ги љубите, да ги гушкате. Во ред е да се борите за нивните права, но немој премногу. Зошто? Претходниов случај убаво покажува. Сакајте ги животните, грижете се, само немој тоа да прераснит во национално движење. Заш јасни се последиците. Факт број 1, Хитлер пред да сака да станит уметник, уште ко бил помал, сакал да станит, верувале или не, свештеник. Леле. Често одел во католичка црква и пеел во црковниот хор. Изгледа по извесно време не можел повеќе да поднесит некој да пеит поубо од него, знаеш. Тој сакал да бидит секогаш прв глас. И зато еве нека стои епизодава за секогаш како еден вид на подсетник да не сме премногу, она, да речам, болно амбициозни. Намити.